Со дозвола од Агенцијата за храна и ветеринарство, од утре ловџиите ќе можат да отстрелуваат диви свињи. Ова денеска за ТВ Стар го изјави Николче Малинов, портпарол на Штипското ловно здружение Ловец. Со оглед на тоа што веќе во соседните земји ја има болеста афричка чума, така да превентивно е дозволено да се отстрелаат и дивите свињи, меѓутоа секое ловно здружение за себе ќе си донесе, значи, од кога ќе се почне со лов на диви свињи. Сезонскиот лов на диви свињи, согласно утврдениот календар, е зацртан за есенскиот период. Два месеца порано ќе биде пуштена дивата свиња. Ние мораме да водиме сметка и за другите видови на дивеч, како зајакот и еребицата, така да дивата свиња најверојатно ќе донесеме одлука да се лови со, значи, во голема хајка и со присуство на ловочувар. Ги задолживме сите ловни групи кои ќе ги ловат дивите свињи да донесат мостри од внатрешните органи, за да можеме да испитаме дали и кај нас е пренесена болеста од соседните земји. Од утре стартува редовната ловна сезона. Ќе се лови прелетен дивеч, препелица, исклучиво. Од утре стартуваме, значи, на понискиот терен во Врсаково, Судик. Право на лов имаат оние ловџии кои навреме ги подмириле обврските кон ловното здружение со обезбедена така наречена карта за лов. Повеќе од половината членови на здружението, што брои 550 ловџии од општината, од утре на лов.